Dobar večer, poštovani gledači, dobrodošli ste baš to misli narod u još jedno intervju, koji što je opet ima i svoj moment na istinska aktuelnost od poveće aspekti. Jedni od aspektite je to što Univerzitet od Golce Delčev za 2-3 dana proslavuva 15 godine od svojeto postojanje, znači je pominal ta faza na premrežje i treba da odiva novi fazi i treba da raste i natamu. Втората работа е дека после овие 15 години, после прославата на патрониот празник, доаѓа до промена на ректорската позиција после два мандати на ректорското место, професор доктор Блажо Боев, ќе го отстапи местото на некој нов кој што треба да го продолжи и да има континуитет во развојот на УГД. Токму затоа, а и од аспект на се оно што се случува и местото на науката во светот, во нашето општество, вечерва разговараме со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Ректоре, добро вечер, добро дојдовте во нашето студио. Добро вечер, драго ми е што ме поканивте да бидам гостин на вашата телевизија. Важно е секогаш да ги слушаме луѓето од науката и посебно првиот човек на универзитет во држава кој што си го задржува своето второ место, бидејќи илузорно беше уште од почеток, иако некој се плашеше дека може би ќе две конкуренција да го надмине Укин во Скопје и тоа беше непотребно, веројатно, непотребно прашање. Меѓутоа, морам да кажам дека она што во моментот е актуелно е интересно дека вие, како ректор, имавте еден голем предизвик да го водите универзитетот во едни од потешките времења. Говорам пред се за пандемијата која што дојде во овие последни две години. Како сте од тој аспект задоволен, бидејќи тоа е едно од прашањата кое што може би најмногу ќе ви ги поставуват и вие самите ќе си го поставувате, предпоставувам. Знаете, ја не би го посакал никому да му се случат такви, да кажеме, збиднувања, како што се случи во задните 2,5 години од тригодишниот мандат кој јас го имав во, од 2019 година до септември месец оваа година. Меѓутоа, знаете, не може да бирате што ќе се случи во животот, што нема да се случи во животот. Кога пред 2,5 години веќе имаше најави за тоа дека ќе се случило нешто на светски рамки во поглед на, на развојот на пандемијата, Универзитетот уште во ноември месец 2019 година веќе влезе во подготовки за оноа што значи услови, нестандардни услови за работа на Универзитетот. И во тој период ги обновивме сите оние алатки што постоја на УГД уште од времето на неговото основање 2007-2008 година. Тоа се делот на електронските алатки што на УГД се исклучително многу застапени. И во тој период, реков, пред нова година, 2020 година, веќе бевме сигурни дека ќе се случува нешто на, на светски рамки. И затоа, реков, влеговме во таа инициатива во делот на тоа да ги освежиме нашите електронски алатки во делот на Teams платформите, во делот на електронското учење, во делот на она што значи информатички систем на универзитетот и мислам дека влеговме во, во пандемијата релативно доста подготвени во поглед на тоа дека, дека знаевме дека мора да преминиме на нешто што не е стандардно во едукацијата на високото образование, меѓутоа е дел од високото образование. Ние во нашите програми уште 2009 година донесувме акти, 2010 година донесувме акти во кои рековме дека електронското учење ќе биде или учењето на далечина ќе биде застапено со 10% од нашите програми. Така да рековме, влеговме во една, во еден, во едно време релативно добро подготвени и мислам дека бевме можеби еден од универзитетите во Македонија кои најбрзо се справи со предизвиците во поглед на изведување на настава на нестандардни услови, односно настава на далечина или така наречена онлайн настава. Јас немам впечаток дека или немам резерва во поглед на тоа дека тоа добро го направивме. Да, добро го направивме. Се уште го правиме за жал. Мислам дека овој семестар веќе се разлабувуваат некои да кажеме делови во наставата. Голем дел од групите се наоѓаат во физичко присуство пред се на вежбите на медицина и на другите факултети кои имаат релативно помали групи. Меѓутоа, јас се надевам дека учебната 2022-2023 година раководството на новото раководство на универзитетот ќе влезе во едни нормални услови и ја му пожелувам да бидат стварно нормални условите, за да може да покажат што може, што знаат и што очекуваат од овој универзитет. Реков, онлайн наставата е таква каква што е. Не може да очекувате да биде идентично ниво на она што било со физично присуство на наставата, меѓутоа во секој случај не дозволивме да генерациите загубат 2,5 години. Мислам дека беше штета да ги загубат тие години. Мислам дека има време да
во нивното школување да пополнат некои празни кои се појавуваат во делот на онлайн наставата и мислам дека тоа ќе се направи во период кој следува. Не беше лесно да се носат одлуки, бидејќи и средината различно реагираше. Имаше период кога студентите бараа да биде онлайн наставата, па бараа физичка настава, па потоа други барања. Се менуваше спрема ситуацијата, а и воопшто и за вработените. Вие често пати говорите, најзначајно што сите сме на број што се издржа да нема човечки животи загубени на университетот и ми студентите. Таа определба ја имав уште од почетокот дека треба да се воде сметка за вработените и за семејствата на вработените, бидејќи предизвикот беше многу голем, стануваше збор за една работа која на светски рамки не позната толку колку што треба да биде позната. И самата наша медицинска професија се справуваше во ход со таа работа и самите гледавме што се случува и се уште случува во и кај нас и во светски рамки. И мислам дека тоа што снесите на број е неголемата придобивка од сето она што ми се случуваше во овие 2,5 години, независно од тоа што некои процеси беа можеби малце нарушени, некои процеси можеби не беа во она, да кажеме, кондиција во која требаше да бидат. Меѓутоа, реков по мене, ако требаш да се гледа што е поважното, мислам дека тоа што не изгубивме ни еден член од нашата академска заедница е многу важен момент. Тоа се травми и трагедии за било кое семејство и ја не би посакал на било кое семејство да се случува. Затоа реков дека водевме сметка за тоа и мислам дека добро го направивме тоа. Оно што студентите бараа во некој случајеви да биде те онлайн настава, те физичко присуство наставата, меѓутоа ние имавме постојано, имавме анкети со кои го знаевме степенот на вакцинација на студентите и на вработените на универзитетот. Иако бевме еден од првите универзитети во Македонија кои ја помина целостата вакцинација на вработените во момент кога беше тоа возможно. И мислам дека, имајќи ги тие информации во делот на тоа дека не е степенот на вакцинација на студентите не минува 30%, ние не влеговме во такви ризици, да кажеме, на големи групи кои што можеше да се случат трагедии. Затоа реков дека јас сум задоволен од она што до сега го сработивме, јас се надевам дека ова ќе помине. Сакам да помине, верувам у тоа дека ќе помине и мислам дека ќе влезе университетот во по-нормални, да кажеме, води на својата едукација, на своите изведувања на наставата. Не заборавајќи ги исто време, сите онлайн алатките кои постојат, тие ќе бидат дел од програмите и понатаму, бидејќи тоа е тренд во светското образование и мислам дека тука нема што да размислуваме во тоа прашање. Се води една дебата во јавноста во врска со последиците кои што би ги имале во образованието од овие две години, од онлайн наставата, рековте и самите дека да, може да има одредени последици. А од друга страна го имаме моментот дека во светот онлайн наставата се воведува и како нормален дел кој што може да биде избор на студентите или на универзитетите. Може ли да има навистина сериозни последици и дали тоа може да се надмине во наредниот период во образовниот систем? И дали тоа зависи од тоа на кој ниво е? Во Македонија поинако да се поднесе сето тоа како последици, во други држави поинако? Учењето на далечина не е нова работа, таа е позната работа на многу светски универзитети и денеска може да студирате ви на далечина без да бидете присутни на тие универзитети. Меѓутоа, процесите кои треба да бидат воведени во делот на тоа да наставата биде целосно на далечина, се малце поинакви од оние што ние, да кажем, ги спроведувавме овие 2,5 години во делот на онлайн наставата, бидејќи реков, ние бевме принудени да влеземе во тоа толку што бевме подготвени. Тие алатки може би и угада во времето кое доаѓа ќе направи некои програми да бидат онлайн настава комплетна. Не викам дека не. Може би некои програми на англиски јазик ќе бидат такви. Затоа реков дека ние бидејќи до сега немавме големо искуство, не само ние и другите универзитети во Македонија немаа големо искуство во тоа, мислам дека некои слабости, ако се појави, ја мислам дека има време да бидат на дополнити тие знаење во текот на студирањето, бидејќи студирањето не е завршено. Има генерации кои беа во задните две години, генерации кои тек почнуваа, да кажем, со нивната едукација. Така да мислам дека ќе има време да се прилагодат некои и да се испеглаат некои недорочености кои не биле добро разбрани, не биле добро кажани. Меѓутоа, мислам дека не е тоа голем проблем во едукацијата на студентите и мислам дека нема да има големи дупки во нивното знаење. Вие сте ректор во последните 6 и повеќе 6 години, така ќе му дадам. 6 и половина. Но дел сте од академската заедница во Штип и во држава, меѓутоа во Штип од самиот почеток, од самиот Рударско-геолошки факултет, уште пред да имаме универзитет. Дали, кога бевте на Рударско-геолошкиот факултет,
ја насетувавте таквата визија за тоа што ќе се случува, во кој правец ќе оди развојот во Штип и дека ќе има универзитет и кој ќе биде неговото место? Јас сум на Рударско-геолошки факултет од 80-та година, 1980-та година, веќе 40-та година. Речи си Штипјанец. Па, знаете, јас имам и потекло по мајката на мојот татко е Штипјанка. Ништо не е случајно. Па се случуваат некои работи во животот, вие сакате или не, животот ќе водеде некаде кај што не планирате дека ќе одведе. Значи, од 18 година сум на Рударско-геолошкиот факултет, бев во два мандати декан на факултетот, тоа на многу мали, млади години, на 31 година бев декан на факултетот и мислам дека ништо тоа не е голем хендикеп. Напротив, мислам дека колку имате луѓе кои сакаат да работат, кои сакаат, кои знаат што треба да прават и ако имат подршка од постарите, мислам дека нема никаков проблем за квалитетни исчекори напред во образованието и во науката. Прашањето на за универзитет во Штип уште тогаш се споменуваше како прашање. Во тие години имаше и економски факултет овде како дисперзирана единица во рамките на Универзитет Свети Кирил и Методи во Скопје. Имаше педагошка академија, потоа пренесена во педагошки факултет. Имаше Рударско-геолошки факултет, така да мислам дека уште тогаш имаше некои идеи дека ќе дојде време кога во Штип ќе има универзитет. И тоа, знаете, зависи од времето, во некои моменти се беше поинтензивно, во некои моменти беше така замрно. Меѓутоа, тоа идеја на поголем број на генерации во Штип кои тежнеја за тоа прашање, мислам дека резултат на тие тежнење на тие генерации во Штип овде кои сакаат да има универзитет во Штип, од 2007 година се круни се како еден значаен исчекор во делот на формирањето на Универзитет во Штип и мислам дека тие тежнење за образование во Штип постоат стотици години наназад. Штип е многу интересна средина во поглед на образованието. Овде ке имате многу квалитетни луѓе што во минато се појавувале, да кажеме, како образовани луѓе кои во своето образование го стекнувале во европските врвни центри. Така да од тој аспект гледам, Штип има голема традиција во поглед на образованието и мислам дека не случајно е тоа што Универзитетот Гоце Делчев се формира токму во Штип. Мислам дека ништо не е погрешено, ништо не е лошо направено, напротив е направено една добра работа која на Штип му дава малце поинаков, да кажеме, шмек како град, тоа е веќе универзитетски град. Знаете, не е исто да во градот имате универзитет и да немате универзитет. Тоа е многу суптилно прашање кое завлегува во многу делови на културата. Јас само можам да кажам дека основањето на универзитетот во Штип, ако треба да го дефинирам само со една реченица, ја би кажал дека тоа е моралната вертикала на културниот идентитет на градот. Се друго, ние имавме факултети овде, меѓутоа тоа не беше тоа. Затоа кажувам дека тоа е типична морална вертикала на еден културен идентитет на еден град кој се има свој идентитет во културата. И мислам е препознатлив и не само во Македонија, и во Европа, и во светот. Универзитетот го зазначи во Штип е институција од врвен калибар. И мислам дека сите што мислат поинако се лажат или не го знаат универзитетот. Може да се каже дека 15 години за една институција сега, во ова време, од формирањето од 2007 до сега, и да споредиме со она што било своевремено кога се формирал Универзитетот во Скопје е многу различно. За 15 години се чини дека Универзитетот Гоце Делчев мораше да помине како да поминале може би 50 и повеќе години. Како го гледате развојот од формирањето до сега и што очекувате во наредниот период? Универзитетот во Штип, реков како тежнение на поголем број на генерации во Штип, во не така далечна 2007 година, го доби својот ја доби својата физиономија како високообразовна установа во рамките на високото образование во Македонија. И во тој миг се концепира, да кажеме, структурите на универзитетот со професорот Митрев како прв ректор на универзитетот, професорот Крстев како проректор на универзитетот, професорката Ленче Милошева како проректор на универзитетот, професорката Солза Грчева како проректор на универзитетот и јас бев еден од проректорите во тоа време. И мислам дека таква една структура што во тоа време може да се формира, мислам дека направи значен исчекор во делот на формирањето на универзитетот и мислам дека, знаете, не, јас повеќе пати употребувам формулација, не е кантар да измерите кој повеќе или кој помалце, меѓутоа сите во времето оставаат своја трага и тоа е важно да биде нотирано, важно е да биде забележено и мислам дека во монографијата од 2000
2014. година, 8 години уга да се поместени сите настани кои се наоѓаат од 2007 до 2014. година, во времето на ректорот Митрев, и мислам дека тоа се јавно достапни документи кај што може да се видат сите добивки, сите оние настани кои се случувале во тоа време. Во таа насека сега ќе ви учествувате во изработката на записи од едно време 2015-2022 година ќе биде направена електронска една издание во делот на се она што случувало во универзитетот, се случувале бројни настани, бројни, да кажем, активности, кои овој универзитет го ставаат во редот на најдобрите универзитети во Македонија. Не случајно сме таму, немојте да заборавајте дека не е тоа резултат на тоа што нешто случајно се случува во државата. Не е така. Станува збор за универзитет кој е второрангиран на сите ранглисти во, на светското рангирање во рамките на универзитетите во Македонија. И мислам дека за 15 години постојање на универзитет, ја не верувам дека некој и мислел дека е возможно да се направи за 15 години, меѓутоа овие генерации од 15 години успеа да го направат тоа. И јас се надевам дека таа придобивка ќе остане и понатаму. Уште на почетокот на формирањето на универзитетот, универзитетот востанови критериуми, да кажеме, и стандарди кои не дозволуваа многу да се, да кажеме, да се прават импровизации во поглед на она што значи образование и она што значи наука, истражување, меѓународна соработка и она што значи афирмација на универзитетот во и македонски рамки и во европски и светски рамки. Тие фундаментални принципи кои беа поставени во почетокот на универзитетот, мислам се и до сега истите, не се радикално менуваат, само се надоградуваат. Беше воспоставена исклучително добра информатичка платформа на која легна целокупниот универзитет. Беше восстановен електронскиот индекс на кој ги оперираше сите процеси и сега ги оперира сите процеси на универзитетот од аспект на администрирање на студентите до она што значи, да кажеме, јавност, она што значи, да кажеме, не овозможување на, на развивање на некои елементи на, на да кажеме, недозволено однесување на вработените кон студентите, за тоа внимаваме цело време и мислам дека тоа го направивме на многу добар начин. Затоа реков дека ја повеќе пати употребувам формулацијата универзитетот е, ако не најдобрата, една од подобрите работи што му се случило на овој град. И мислам дека, дека тоа граѓаните на Штип го препознаваат и ни својот стандард, и ни она што значи зголемени приходи во рамките на буџетите на, на граѓаните на Штип. Немојте да заборавите, универзитетот месечно внесува во системот на градот преку 500.000 евра во вид на плати кои влегуваат во оптек во целиот град, една динамика на системот. Универзитетот е голема институција со огромен број на вработени и повеќе пати повторувам и сега ќе повторам. Најдоброто што го направивме во 2007 година и овие 15 години е тоа што направивме отворена институција. Институција од отворен карактер во која влегуваат луѓе од секаде во Македонија. Не е тоа привилегија само на Штип и не треба да биде привилегија само на Штип. И оној кој мисле дека треба да биде само привилегија на Штип, не му мисле добро на универзитетот. Ја отворено ќе кажам дека тоа не треба никога да се случи. Затоа реков, тоа е отворена институција, отворен карактер, каде што пристапуваат млади од цела Македонија, ја се надвем утре и странци, странски професори ќе дојат на универзитетот, сметајќи дека стандардот на граѓаните на Македонија ќе се зголеми во интегративните процеси кои доаѓаат. Ја се надевам дека тие ќе се откочат во близко време, дека стандардот на граѓаните ќе порасне и дека платите, да кажеме, на професорите во УГД може бидат привлечени за некои други професори од други европски центри да дојдат и да работат на универзитетот, со тоа да ја зголемат, да го зголемат надпреварот меѓу професорите, компетенциите меѓу професорите. Она што значи едно квалитетно образование, она што значи придонес во развојот на, на универзитетот како една, да кажеме, образовна целина која продуцира знаење, која продуцира квалитет, која продуцира, да кажеме, млади луѓе кои се способни да се справат со обиднината која доведја, млади луѓе кои се кадарни за пазарот на работна рака. Значи, ние не треба да направиме студенти кои знаат што со својот живот во еднината. Не треба сите да одат во странство, треба и овдека да имаме услови за да останат голем дел од нашите млади, ако не останат, кој ќе развива ова држава. Затоа реков дека важно е да се направат исчекори значени во делот на, на амбиентот во државата, важно е да се направат исчекори во делот на стандардот на граѓаните, тоа е основно прашање, и во делот на она што значи нормална држава со нормални услови на живење во неа. Знаете, младите препознаваат некои работи кои не се иманентни на времето во кое живееме, и тие
знаете, се разочарани многу од некои избиднување во нашата обществена јавност и затоа ја напуштаат Македонија во голем број, што не е добро. Интересно е во вашиот мандат две работи се забележителни како тенденција на тоа како да функционира универзитетот. Слушање на студентите, анкетирање што тие сакаат, како сакаат. И втората работа е, се обидовте и сакавте да им овозможите на вработените, на стручниот кадар, на академскиот кадар, да искажат својата креативност и да работат слободно, без многу некои тесни граници. Тоа го поставувате како една основа. Што очекувате во иднина од тој аспект? Дали таа слобода ќе биде искористена на начин кој што треба за да има бенефит воопшто заедницата во државата, не самиот универзитет? Видите, јас повеќе пати зборувам дека толеранцијата меѓу луѓето е, знаете, основна работа за тоа да се разбереме. Ако не сме толерантни еден кон друг и ако не се почитуваме еден со друг, не очекувате дека многу лесно ќе се разбереме. Тогаш имате моменти на конфликт, моменти на тоа дека нешто не е во ред. Затоа јас реков дека во сето моје однесување, јас секогаш сум се дефинирал како личност со голема толеранција кон сите, не делејќи ги луѓето по било која основа, дали е тоа наставен персонал, дали се тоа вработени во администрацијата на универзитетот, дали се тоа вработени во некои други центри на универзитетот, бидејќи има и такви центри на универзитетот, како што е центрот и во кој вие работите, тоа е центрот за односи со јавноста. Затоа реков дека ја не можам во мојата глава и во мојот ментален склоп да најдам друго, осим толеранцијата, дека е доминатна работа во делот на разбирањето на луѓето. И затоа реков дека прашањето на толеранција, на толерантност и од однос кон сите во заедницата академска што имаме е значајно прашање во делот на развојот на универзитетот. Затоа јас повеќе пати зборувам, очекувам дека универзитетот ќе најде сили во времето кое доаѓа, влегува во фаза на трансформација, ќе влезе во фаза на избор на нови органи кои треба од 15 септември да раководат со универзитетот. Затоа реков дека се надевам дека ќе биде толерантна таа атмосфера и дека ќе дојде човек кој се одликува исто така со многу поголема толеранција од мене, бидејќи мислам дека толеранцијата нема никогаш не е вишок. Знаете, колку и да е, таа е малку. Затоа реков, тоа исто како да го кажете убавиот збор, никогаш не е повеќе еден убав збор да кажете некому. Тоа е подобро него да кажете лош збор. Знаете, мислам од тој аспект говорено, мислам дека универзитетот има во себе сили кои можат да таа работа ја придвижат во таква насока и да продолжат да се движат во таква насока, во делот на тоа да се искористи креативноста на вработените. Знаете, пресијата не е добра за креативноста на човекот. Никој не сака да биде под пресија. Тоа мислам дека човекот е битие што сака да е во хармонија со општеството и во хармонија со природата, па најмногу и во хармонија со околината, околу себе. Затоа реков дека е важно да тие моменти бидат и понатаму поддржувани и мислам дека ќе се најде таква личност која ќе продолжи во таквите насоки во поглед на хармонизација на односите меѓу луѓето, на толеранција меѓу луѓето, на диалог и на доваѓање до да кажеме до она што значи до креативноста на вработените за да можат подобро да работат, подобро да работат студентите, подобро да публицираат, подобри знаење да има, да го напредуваат науката, мислам дека е многу важно. Ми благодарам за одговорите. До сега режи одиме со реклами, па се враќаме во вториот дел од разговорот. Еве не назад во студио после рекламите. Ректоре, говоревме во првиот дел од емисијата за делот кој што е како универзитетот е, во кој момент и како во иднина ќе се развива. Меѓутоа, јас би сакал да се задржам на уште нешто, вашето мислење, бидејќи вие сте и академик, од пред две години или три така нешто, мислам, беше. Дел од на високата академска заедница во држава. Многу често се поставува во јавноста прашањето на ставовите на академиците на МАНУ во врска со битни обштествени прашања. Дали, како гледате на тој момент, дали е корисно и како треба да се дозираат сите тие размислувања, бидејќи често пати тоа се оценува и од политички аспект. Како еден академик да успее да го даде своето мислење за состојбите, они кои што се важни и за државата едно повисоко ниво, а сепак да остане надвор од политичките збиднувања? Академијата има исклучително големо знаење акумулирано во редовите на академиците. Независно од тоа дали во некои моменти
нечии ставови се поблиски до кон едно, да кажем, размислување, други ставови кон друго размислување. Во академијата секогаш има критична маса на академици кои можат да правилно ги проценат општествените збиднувања во државата и да правилно ја насочат енергијата во она што значи, да кажеме, корист на народот од таква една институција. Тоа е врвна институција во делот на науката и уметноста и како таква, таа секогаш во себе креира и одредени знаења кои се корисни, да кажеме, за одредени области во развојот на обшеството. Тамо се изработуваат различни видови на стратегии по различни прашања кои се важни за развојот, да кажеме, на обшеството, а во секој случај и за благосостојбата на граѓаните на тоа обшество. Различни стратегии од различни области кои се важни овеков за развојот, дали е тоа стратегија за енергетскиот развој на државата, кој е многу важно прашање денеска, видите самите дека тоа е исклучително важно прашање во делот на стандард на граѓаните, дали се тоа прашање во делот на општествените односи во државата, да уредувањето на државата, на односите со соседите. Зависи во кој момент ја гледате активноста на академијата, меѓутоа клучно прашање на академијата е таа чуварот на она што значи македонска самобитност, македонски јазик, македонска култура, македонска историја и мислам дека тука нема што да се најде замерка на она што академијата го зборува во поглед на тоа дека е на страната на она што значи наша само посебност, наша да кажеме дефинираност во тоа кои сме и што сме и каде одиме, така да мислам дека тука академијата добро се справува со општествените процеси кои постојат. Морате да имате во предвид дека тоа не е политичка установа, не, таа не гради политички ставови. Затоа реков дека може би некои други академии во соседство града такви ставови, меѓутоа нашата академија не е таква. И таа не се занимава со такви прашања, затоа реков дека нејните ставови се секогаш се, да кажеме, иманентни на времето во кој живееме и мислам дека одржуваат еден континуитет од формирањето на академијата до денеска. Ако сме кај научниот дел, Универзитетот Гоце Делчев, полагате многу и на тој дел на присуството на нашите доктори на науки, кои што ги имаме се повеќе докторираат. Значи, стручните, научните лица од Универзитетот Гоце Делчев, каде го гледате нивното место во македонската наука, бидејќи и тие треба да се пробиваат по патот по кој што Универзитетот се пробиваше во услови на со еден монопол, да речеме, до пред 15-20 години во држава во науката? Ние во насока на подршка на младите од некаде од 2012 година до 2020 година. 10 години подржувавме еден фонд за наука на универзитетот, каде што дававме значителни средства во развојот на младите, во делот на нивната научна подготвеност, да кажеме. Тоа беа проекти кои ги финансираше универзитетот и со почетокот на пандемијата мислевме дека тоа е правото време да пробаме да видиме колку се оспособија тие млади во делот на надпреварот во европските образовни институции и во делот на европските фондови за наука. Јам слободно можам да ви кажам дека тоа беше програма која има полн погодок. Денес имаме многу меѓународни проекти. Мислам, има полно меѓународни проекти. Баш како резултат на тоа што успеавме младите да ги подготвиме во тие 10 годишен период со тоа што универзитетот вложуваше во нивната едукација, во нивниот развој и му даваше, да кажем, и научни проекти, ги финансираше универзитетот кои овозможија тие да влезат во таа научна проблематика и денеска публицираат, објавуваат. Универзитетот има значајна контрибуција во делот на науката во Македонија и мислам дека не треба да е незадоволен во поглед на тоа. Мора да бидете свесни дека и делот рангирањето што се прават на универзитетите е една од компонентите и науката, односно делот на публикацијата на значени научни публикации во референтни научни списанија и бази. И затоа реков дека и тој е елемент кој се да кажеме рангира и затоа сме таму кај што сме, реков цврсто стоиме на второто место и јас се надевам дека тоа ќе го држиме и понатаму. Знаете, не можеш да ги споредите универзитетите во Македонија се различни по својата големина. Универзитет во Штип, односно Гоце Делчев универзитет во Штип е таква структура, тоа е средна структура, од неа голем обем. Независно што има 15 факултети во неа, меѓутоа се уште не е развиена од правата своја форма. Таа уште ќе треба веројатно во времето кое доаѓа да трпи трансформации некои можеби внатрешни кои човек во насока можеби на окрупнување, во насока на тоа да се трансформираат некои факултети во друга насока. Затоа реков дека времето на
koje događa isto ima predizvici u pogled na zaokružujenje na celokupna struktura na ugada, u pogled na ta da bide poefikasna, potransparentna, poznačajna, po napredna struktura, da kažem, struktura koja nodi perspektiva na mladite, na struktura koja pravi kvalitetni studenti, sve to ona što je imanentno na vreme to rekao u koje živeme i mislim da tuka mladite naši, generalno ako zemite, univerzitetstvo Štipe je generalno mlada struktura. Nije, nije imamo, vo minati od trud imamo, da kažem, što plaćamo mi na trudna robota, nije to je nekada prosek 8%, 9%. Znači, dominantno procent na vrabotenici se relativno mladi. I zato, ja rekao, vreme to koje dođe i odi u prilog novi univerzitet, bi da ići tije veće mlade, veće ne se mladi, već je oligovatvo su zrejani godini i poleka će ko prezema trgovojnete na univerzitetu. Jedna rabota, ko što od početak od univerzitetu, da i uopšte održava se nametnula kako sve jedna debata kvantitet i kvalitet. Se создаде i dolgi godini kako trka za koju povеќе studenti ќе запише од тоа да зависи колку ќе биде финансирано од државата. Се гледали желба во структурите во држава да се промени тоа за да можат универзитетите да дадат повеќе акцент на квалитетот, се извинувам, без да се плашат дека ќе ја изгубат поддршката ако помалку студенти запишат, бидејќи тоа е едно прашање кое што веројатно и негативни ефекти дава во таа трка меѓу универзитетите. Ја повеќе пати употребувам на формулација која ќе ја повторам овде. Во Македонија имате, да кажеме, неприлагоденост на системот на високо образование со GDP-то на државата. Односно со бруто домашниот производ на државата. Таа неприлагоденост на високото образование со она што значи реален сектор на државата и моќ на државата, ги креира сите проблеми во високото образование понатаму кои се чуваат. Овој момент, кога некој ќе се зафати да го разреши прашањето, да го усогласи прашањето на BDP-то на државата со сегментот на високо образование, ние ќе добиеме квалитетен исчек во делот на квалитетот на образованието во државата. Знаете, на многу дебати се употребуваат многу формулации, многу бројки се кажуваат. Ја не викам дека тие бројки не се точни, бројките се точни, меѓутоа во реалноста не ви значат ништо, немате решение на проблемот. Значи, ќе слушните вие негден дека извојувањето за наука во Македонија е 0,2% од BDP-то. А европскиот тенденција се 3%. Ќе слушните да кажеме, нашиот процент за високо образование е околу 3% треба да биде повеќе. Меѓутоа, реков, тоа се само, вие ништо не добивате со тоа, ако BDP-то ви е толку што вие и не ви е прилагодено со сегмент на високото образование. Затоа, од таму ви доваѓаат проблемите дека имате трка за студенти. Имате, да кажеме, непринципиелно, таа е непринципиелна трка, таа нема врска со квалитетот. Затоа реков дека тоа не води кон квалитет во високото образование. Мора да се промени образната парадигма во државата. Значи, комплетно треба да се ресетира системот, да се промени образната парадигма во друга насока. Не треба да бидат студентите извор на приходи на универзитетот кој ќе земе плати. Тоа не е добра политика. Тоа може да е добра политика во делот на странските образовни програми. На англиски јазик и програмите за странци. Да. Она што однесува од дома, студентите треба да бидат, да ги избериме оние добрите студенти кои ќе пристапат на универзитетите и да му обезбедиме можност да работат, да заработат, да си платат своите обврски кон универзитетите, а не да нивните семејства, да кажеме, бидат обтретени тоа како ќе ги запишат своите деца, дека ќе ги запишат своите деца. Тука се многу прашања кои се преплетуваат во делот на сферата на образованието и во делот на стандардот на граѓаните. И на крајот и квалитетот на образованието. Затоа реков, ако имате вие трка по студенти, вие таму немате многу голем квалитет на образованието. Таму доваѓаат во игра се други елементи. Затоа реков дека тоа прашање треба да се промени во државата, се една нова образовна парадигма која ќе го комплетно промени односот наш кон студентите. Односот на она што значи квалитетно студирање, квалитетни студенти, услови за работа на студентите дека студираат, да бидат граѓани независни, да бидат самостолни, да можат да одлучуваат. Затоа реков дека вие не можете да имате млади луѓе кои зависат од семејствата, а да бидат толку независни. Нема да бидат толку независни. Затоа реков треба државата да овозможи услови да заработат студентите. И тоа е нешто што веројатно ќе придонесе да бидат пореални состојбите од аспект на квалитетот кој што излегува од универзитетите. Едно
Една од работите кои што се говори кога станува збор за универзитет е дека универзитетот има своја автономија. Во вакви времења, како во Македонија, во кој што политиката доминира, политиката влегува на секаде, колку е лесно или тешко да се одржи автономијата на универзитетот и колку сте вие задоволни од тоа, колку остана универзитетот Гоце Делчев автономен во тој поглед и да не подлегне на политичките влијанија? Тоа е многу тешко прашање. Знаете, ние сме автономни затоа што сме автономни и ништо повеќе и понатаму од тоа. Затоа што пишува дека сме автономни. Во уставот пишува дека сме автономни и ние сме автономни. Ама одлуките се носат во министерство, меѓутоа, кога ќе влезете во реалноста на тоа што се подразбира под поимот автономија, знаете, автономијата кога е дадена на универзитетот во како уставна определба се подразбира дека тоа е институција која може да управува самата со себе. А од друга страна да управува самата со себе треба да ги има полугите и инструментите за управување самата со себе. На пример, ние не вработуваме сами. Значи, политиката на вработувањето на универзитетот и на креирањето на подмладокот на универзитетот не зависи од универзитетската структура. Таа универзитетска структура може да има желби. Меѓутоа, да го оствари тоа, треба да има одлуки од едно министерство, од друго министерство. Па таму ќе се соочи со проблем на буџети, со проблем на оно што значи дали има средства, дали нема средства. Значи, таа одма се преплетува со делот на финансирањето на високото образование, односно на универзитетот, во делот на автономниот статус, на располагањето со финансите средства. Знаете, може би сме автономни во делот на тоа дека да држиме настава онака како што сметаме и да истражуваме она што сметаме дека треба да ги истражуваме во тој дел. Да, сме автономни во тој дел, меѓутоа во другите делови треба многу радикални промени во поглед на она што значи статус на универзитетот. Јас во последното интервју на универзитетот што го имав пред некој ден, го споменав тоа прашање, мислам дека концептот на закон за високо образование не може да го реши прашањето на универзитетот. Значи треба да има закон за универзитетот, кај што сите овие атрибути да кажеме на тоа што е универзитет и што се подразбира под таа форма, ќе го одреди идниот развој на универзитетот во насока во која се развиваат модерните, да кажеме, европски или светски универзитети. Знаете, има европски универзитети што имаат по 1000 годишна традиција. Затоа реков дека, меѓутоа, тие функционираат на сосем други основи, некој што функционираме ние. Затоа реков, прашањето на автономниот статус на универзитетот е многу тешка дебата која ја не верувам дека и во иднина некој брзо ќе ја разреши таа дебата во насока на тоа да бидат универзитетите оноа што треба да бидат. И реков, па ќе се вратите на прашање на неприлагодеността, да кажеме, на сегментот на високо образование со биди питано на државата и таму ви доаѓаат сите проблеми на крајот. И сите проблеми ќе ви доаѓаат на крајот. Затоа реков, тоа е едно сеопфатно прашање кое бара многу големо знаење на тие што се зафатат со тоа прашање и мислам дека јас сум убеден дека во државата има такви луѓе што има такво знаење. Меѓутоа дали тие ќе дојдат на места каде што можат да го со тоа свое знаење искористат, јас се надевам дека ќе дојдат. Меѓутоа, реков, тоа бара многу, многу големи дебати во делот на тоа што е универзитет, како треба да изгледа универзитетот, што од него очекуваат граѓаните, дали мислат дека тоа е нешто што троши нивни пари само или не принесува ништо, или пак треба да имаат перцепција дека тоа е нешто важно во обшеството кое ствара иднина на обшеството, кое ствара млади со перспективна иднина, млади кое ствара студенти кои се образовани, кадарни за работа за времето која доаѓа, на кои не им треба до квалификации, не го испаѓаат готови од системот. Затоа реков, тука има многу, многу работи кои треба да се разрешуваат, да се решат во времето која доаѓа. Јас се надевам дека ова држава која нема многу голем расадник, да кажеме, на толку многу интелекти, интелектуалци, па да може да ги расфрла кај ќе стигне, дека ќе ги искористи тие сите што ги има во насока на тоа да на граѓаните му биде подобро. А на граѓаните ќе биде подобро ако имаат подобро образование, по-квалитетно образование, по-голем стандард, по-добра здравствена заштита,
на која може да пристапат сите, равноправно, независно тоа во која установа станува збор. Денеска тоа се развива со исклучително едно на брзина науката и тие придобивки на науката треба да ги уживаат граѓаните сите, независно од тоа, реков, кои се и што се. И затоа реков дека тоа се тешки дебати кои се надевам дека и од времето кое доаѓа можеби да учесник на некои од тие дебати, се надевам дека ќе ме консултираат и дека можеби некои решение ќе најдеме. Тешки дебати, но се согласувате дека корисно да се отворат и веројатно би дале многу одговори и би ги подобриле состојбите реално. Впрочем, од лесните дебати не излегуваат и многу квалитети. Јас ви го реков тоа, основната дебата треба да биде на перцепцијата на граѓаните кон тоа што е тоа. Знаете, граѓаните, ако ве прецепираат дека вие само трошите пари, а ништо не придонесувате, тоа е лоша перцепција. Тоа зборува за нешто што тие го гледаат. Знаете, ние може да бидеме самите затворени во себе најдобрите, меѓутоа, дали граѓаните го мислат тоа за нас, дека правиме добри студенти, дека се однесуваме професионално, дека имаме морални изградени вредности кои не одликуваат од другите, дека даваме добра порака за иднината. Тоа се прашање кои треба да се разгледуваат. Ако треба да побарате во ваква ситуација на 15 години постојање на Универзитетот Гоце Делчев и на моменталната ситуација, предности и слаби точки кои што се битни за развојот на Универзитетот, кои се тие според вас? Незаокружена кадровска структура на Универзитетот е исклучително тешко прашање. После 15 години таа отворена структура, поделот на кадровите, поделот на одредни факултети кои се незафорени, незатвршени, неоформени, и мислам дека тоа е оноа прашање што се поврзува со претходното прашање во делот на автономниот статус на универзитетот. Универзитетот ако само одлучувал во поглед на тоа кои кадрови каде треба во кое време да ги вработи, би било сигурно структурата малце поинаква. Меѓутоа, знаете, вие ќе побарате, да кажеме, 100 вработувања, ваши ви дадат 5. И сега вие треба да работите со 5 вработувања, а ви треба 100. Затоа реков дека тоа е една точка што треба да се реша во иднината. Најсилната страна на угода е отвореноста кон обшеството и отвореноста кон сите луѓе во државата. И мислам дека тоа е придобивка која треба да се негува, тоа е придобивка значајна за делот на културниот идентитет на градот, од делот на тоа да флуктуираат луѓе од секаде, да доваѓаат луѓе од секаде. Само така ќе биде градот просперитетен, само така мислам ќе помогне нови град. И мислам дека тоа е најсилната поента што е има универзитет, дека е отворен универзитет. А реков, од слабите страни, тоа е незаокружената кадровска структура. И од друга страна, да не забораваме, универзитетот се наоѓа во простори од некое минато време. Тоа јас го зборувам цело време. Немав можности да тоа го актуализирам како прашање, бидејќи не е лесно прашање. Мислам дека изградбата на најден нов кампус на универзитетот... Тоа што се би било скоцентрирано на едно место. Тоа што се универзитет би било на место. Тоа, реков, е инвестиција која се проценува на околу 50 милиона евро пари, би била лоцирана во кампус 2 горе, кај се наоѓа доминатен дел од факултетите горе се наоѓа, спроти, а сте го знаете, стариот кампус на университетот. Тоа ќе обезбеди нови стандарди што прилегаат на времето во кое студентите ќе работат и ќе се доцираат на универзитетот. Реков, тоа се околу 40 до 50 1 метри квадратни нова единица, што университетот ја заслужува да ја има. Јас се надевам дека ќе се најдат сили да тоа прашање се издигне на потреба на развој на универзитетот и на решавањето на квалитетна иднина на овој универзитет. Реков дека немаме ни еден нов објект, а направивме нов универзитет. Такво беше времето, не замерам на тоа. Меѓутоа денес имате време на енергетски ефикасни објекти, заштитена енергија, натакајте еколошки стандарди, стандарди на образование. Мора да имаме нешто такво направено за динината на университетот да му гледаме по-добро. Затоа реков дека прашањето на изградба на нов кампус на универзитетот е централно прашање во динината во кој доаѓа. А вложувањето во образованието се исплатја кога тогаш. На крајот нешто сосема поинаква. Луѓето, еве, јавноста ве знае како од 80-та година, значи долги години во академската заедница, професор. Меѓутоа, приватно многу малку знаат. Знаат дека сакате да возите велосипед и знаат дека имате една љубов кон алшар. Јас тоа сум го слушнал. Кој е приватно професорот Блажо Боев? Каква музика сака да слуша? Кој е приватно Боев? Приватно наједен обичен човек што успеал да се справи сам со себе во делот на позициите која има. И јас ќе посакам на новата структура на универзитетот да се справува прво самата со себе, а потоа со другите.
Не е тежко да се справите с другите, тежко е да се справите сам с себе. Вие се справите с себе? Да. И аз имам изключително голема самоконтрола в поглед на това, да луѓето не ме чувствуваат како позиција. И аз мислам дека луѓето не ме чувствуваат како позиција. И тоа е најголемата моја задоволство, што јас сум невидлив. Постојам како таков од делот на како ректор на университетот, меѓутоа мислам дека сум невидлив и дека луѓето не ме гледаат и не ме чувствуваат на таков начин. Тоа е, мислам дека е многу важно прашање. И јас сум обичен човек кој одам во најобични, да кажеме, кафанчиња, кај што луѓето, најобичните луѓе седат. Разговарам со најобичните луѓе. Сори, јас се рекова, ова народот, правиот народ, оно што значи. Немам некоја желба да одам во елитни, да кажем, ресторани, такво, не го правам тоа. Возам велосипед, кај што другите кај на едно време, и на овие мои години добро го правам тоа. Свирам гитара. Е, тоа не сме го знаели. Да. Тоа ми се од младите години, кога студиравме по Белград, свиравме по сите студентски забави со различни групи. Меѓутоа, знаете, време, на моментот што одеде на некој друго време, наше работам 40 години. Тоа е голема љубов. Да, Алша. Тоа е еден локалитет од светски рамки, раритет во делот на природното наследство. И се повеќе и повеќе го тераме таму во тоа насока. Се надевам дека времените кои доаѓаат, ќе направиме еден геопарк на Кожув планина, кај што сте мигдал, че види Алшар со својата понуда во делот на туризмот и оно што значи образовен, научен туризам во делот на геопарковите се денеска многу важен сегмент во делот на развојот на туризмот, во делот на природните вредности што ги имаат некои да кажеме, средини. Македонија има доста такви природни вредности. И мислам дека и понатаму ќе го работам тоа. Така да за себе само со една реченица може да кажам дека сум најобичен човек. Колку научникот, ректорот, професорот Боев му остава време на Блажо Боев приватно? Имате слободно време? Па, генерално гледано, јас имам една моја филозофија што јас поддржувам 41 година, а тоа е дека јас ако сакам да работам, ја дојдам во мојот кабинет да работам. Ја не можам дома да работам, дома немам компјутер. Немате ни социјални мрежи? Немам Facebook, не се занимавам со социјалните мрежи. Така да, реков, кога сакам да работам, ја дојдам во својот кабинет и таму работам. Дома немам кабинет, немам ништо дома. Дома си покушавам да се одморам, да се релаксирам, генерално гледано. Ако сум, не сум дома, сум некаде по терените на Македонија. Генерално го правам тоа многу често и така да мислам дека попумуваме некој време. Така, и на крајот, имате ли убеденост во себе дека Универзитетот Гоце Делчев ќе одговори успешно на предизвиците? И пандемијата што беше она што не очекува во еднина? Бидете сигурни, Универзитетот е многу силна, стабилна структура која ќе одговори на сите предизвици во времето кое доаѓа. Така да Университет во себе има вградено елементи на квалитет, има вградено елементи, стандарди на квалитет, е стандардизиран, сертифициран универзитет што работи по процеси. Така да мислам дека нема никаква бојазност во поглед на тоа дека ќе продолжи својот развој нагоре. Јас се надевам дека тоа ќе биде многу побрзо него што беше до сега. Знаете, времењата кои доаѓаат се поинакви од тие што беа, али пак уште да ќе кажам, прашањето на изградба на нов кампус на универзитетот е императив за универзитет во времето кој доаѓа. Ви благодарам за гостувањето во нашата емисија и за разговорот. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше интервјуто со професор доктор Блажо Боев, ректор на Универзитетот Гоце Делчев и академик. За 2-3 дена прославуваме 15 години УГД, слушнавте како актуелниот ректор гледа на универзитетот во моментот и на тоа што видне да се случува, слушнавте се разбира и други работи кои што се секако важни да се слушнат, бидејќи универзитетот, науката, професорите се дел и од се она што се случува во нашето општество. Имате пријатна вечер, ново издание на Што мисли народот во понеделник.